насоки, како тече и каде до сега е спроведена теренската вакцинација? Теренската вакцинација во склоп на кампањата на Министерството за здравство „Од врата на врата“ веќе е при крај, значи траеше цел месец ноември. Денеска утрово екипата беше на претпоследната посета во градот Велес. На 29 имаме уште една посета на семејства во градот. И со тоа ги завршуваме теренските посети во склоп на кампањата. Инаку, што се однесува до теренска вакцинација на предшколски и школски деца, во нашата установа таа секој месец се одвива и според планот за вакцинација. Така, кои места до сега беа посетени? Значи, имавме распоред направено за 12 дена, од нив 5 дена беа во градот Велес, имавме левата страна на градот посетено два пати, централното градско подрачје, Нова населба, исто така бевме во населбите Чашка и Градско, во Горно Јаболчиште, Оризари, Бузалково, значи повеќе населени места. Така, каков е фидбекот од теренската вакцинација? Поточно, каква е заинтересираноста кај граѓаните? Значи, првата цел на сите овие посети беше да се пронајдат деца. Значи, акцентот прво беше ставен на децата, тоа што нас ни е основна работа, да се пронајдат невакцинирани деца, да се види причината поради која родителите не ги донеле, дали нивно иселување надвор од населеното место или надвор од државата, дали некоја болест, можеби став на родителот дека одбива вакцинација, да се разговара со родителот во случај ако детето е здраво и родителот се согласува детето да се вакцинира на лице место со пропуштените дози вакцини. Исто така делевме промотивен материјал, имавме добиено брошури како за рутинската вакцинација, така и за ковид вакцинацијата. Разговаравме со населението, значи во зависност од населеното место и од таргетираната популација имаше негдека кај што успеавме да пронајдеме и да вакцинираме повеќе дечиња. Имавме места кај што повеќето деца беа или отсутни или болни и моравме само да ги закажеме за отпосле да бидат донесени кај нас во амбуланта. Вакцинацијата на грип беше нешто дополнително што се надоврза на оваа акција „Од врата на врата“. Значи, уз барањето на деца кои треба да се вакцинираат, нудевме и вакцина. Во населбите Чашка и Градско исконтактиравме со матичните доктори, значи они таму си објавија и во Чашка и во Градско имавме највеќе одзив за вакцинација за грип. Така, ви благодарам, докторке.